Почитувани млади луѓе, ќе ве прашам отворено, со кренато чело сакам одговор. И днината, и Македонија ви припаѓа вам. Имате две опции. Едната е да го фатите белото знаме и да се предадете. И да продолжите по бродови и странски земји. И втората опција е да го зграпчите црвеното знаме. И да се борите гордо овде во вашата земја, во Република Македонија. Ве повикувам рамо до рамо со мене да се борите за живот во нашата Македонија, во вашата Македонија, во нашата заедничка Република Македонија.